Ако бидеме искрени, ДУИ е навистина сериозно инсталирана и во судството, и генерално во правосудството, во другите структури. Луѓе кои што беа на политички позиции, сега се обвинители, дел судии, да не удрите брзо со главата, да кажам, во ѕид. Кога зборуваме за коалицијата, можам по моите информации да ви кажам дека еден најголем дел од разговорите поврзани со формирањето на коалицијата се однесуваат токму на воспоставување на принципи, начини на работа и политики кои ќе донесат резултати, а многу помалку на, да речам, кадровски поделби, како што вообичаено во минатото било. На пример, од првиот ден беше решен случајот со дивоградбата во Мавровка. Ако во случајот со Мавровка, да речеме, можеби беше во прашање човек кој што и не е најдиректно асоциран со ДУИ, ќе видиме како тоа ќе функционира во случај во кој што навистина ќе бидат имплицирани луѓе од ДУИ. Јас не можам да зборувам во името на ДУИ, но можам да ви кажам дека немам впечаток дека било кој министер или било кој коалициски партнер би сакал да не испорачаме во делот на владењето на право и правосудството.